Дали чувствувате некаква одговорност во однос на овој екоцид што се случува на Скопје изминативе пет дена, откако комунална хигиена не го подига ѓубрето? Збор екоцид, јас ги повикувам невладините веднаш да ми поднесат кривична пријава. Дали чувствувам одговорност што сум ја поддржал тогаш независната кандидатка, јас тоа сум го кажал најмалку 10 пати. Да, чувствувам. Би ги повикал ЗНМ да реагираат на ваквото дрско, безобразно, некоректно однесување на премиерот Мицковски и на останатите членови на владата, носители на јавни функции, кон медиумите и кон новинарите, наместо да се ставаат во функција на одбрана на истите тие именувани и избрани функционери. Екоцид. Па ти збореше дека се води хибридна војна кон државата. Шест месеци беа добри со Данела, после тие шест месеци кога се скараа со Данела, он води хибридна војна со граѓаните на градот Скопје. На секој чекор се обидува да ја блокира работата на градот, да ја опструира работата на градот, со цел да се покаже Данела Арсовска како неспособна. Толкава штета направи да во наредните 10 години кој да стане градоначалник нема може да ја оправи оваа работа. Веројатно ќе дојде момент кога некој посериозно ќе се занимава со ова што си го правел четири години у Скопје. Со тоа што си го дозволувал и го аминуваш во Чаир, да не ги заборавиме дивоградбите. Не дај Боже, ако статиката не е како што треба, ако плановите не се изградени зградите како што треба, не екоцид, геноцид ќе направиш у таа населба. Со амин, со твој амин.